Атеа Фемили го доби тендерот од над 163.000 евра да гради улици, тротоари и патеки во општина Делчево. Фирмата, која има само петмина вработени, ќе треба да почне со изградба во рок од 20 дена по нарачка од општината и да заврши во рок од 60 дена, ако се работи за изградба на улици не поголеми од 200 метри. Фирмата дала банкарска гаранција од 8.000 евра за квалитетно извршување на договорот или 5% од вредноста на договорот со општината. Сепак, според документите, не им бил побаран број на вработени, ниту со колкумина ќе се работи на улиците, тротоарите и патеките низ Делчево. На електронскиот систем за јавни набавки прикачени се само договорот и банкарската гаранција. Фирмата со седиште во Зелениково е основана во 2019 година со дејност изградба на патишта и автопати. Отворена е и подружница за трговија на големо со дрва, градежен материјал и санитарна опрема, која се наоѓа на иста адреса со главното седиште на фирмата. Атеа Фемили има добивано тендери од општина Делчево и лани, а освен од оваа општина, тендери добила и од Свети Николе, Македонска Каменица, како и општина Карпош.